Добро, јас очекувам пред се одговорност. Веројатно и граѓаните го очекуваат тоа од нас, а бога ми и Европската Унија преку земјите членки на Европскиот совет чекаат секогаш да направиме некој чекор повеќе. Иако Законот за јавното обвинителство не е дел од Европскиот извештај по кој што се одлучува формално на Европскиот совет средината на октомври, но треба да го тргнеме, да отклониме тоа прашање, да не случајно некому му биде крајот на денот уште поважно и заради граѓаните, заради тоа. Очекувам одговорност, не се нерешливи прашањата, само треба да бидеме одговорни пред системот, пред државата и секако пред граѓаните. Легитимно е опозицијата секогаш да бара. Јас немам дилеми за секое прашање. Нормално, нашите ставови се што е интересот на државата. Зборувам во парламентот, зборувам во изјави, мислиме дека е ова навистина неповторливо позитивно време за нашата земја, во време во кое што очекуваме датум за почеток на преговорите, полноправно членство во НАТО, треба да дадеме шанса и на правната држава, и на економијата пред се и над се, затоа реков до крај на мандат треба да тераме. Тие побараа предвремени избори, мојот коментар беше окей, нека бидат крајот на октомври 2020 година, ако реално декември е стварно зима или слично, и стоиме на тие ставови.